Возачите на приватните автобуси одлучија да се повлечат од крстосниците кај Трговскиот центар Мавровка и Црвен крст. Автобусите од утре во 10 часот ќе бидат паркирани само кај бараките на град Скопје, при што ќе бидат блокирани сите ленти на булеварот и Линденска. Се повеќе нашиот револт се насочува и се фокусира кон управата на град Скопје. Така да, координативното тело сега донесе одлука да протестите од крстосницата Црвен крст и Мавровка ги дислоцираме утре петок во 10 часот во пред бараките на град Скопје. Возачите настојуваат град Скопје да го подмири долгот што го има кон нив, бидејќи во спротивно, како што најавуваат, протестите ќе продолжат и во иднина. Еве сега можност и прилика, сите тие што обвинуваат за вакви, такви и онакви влијанија, сега да ја решат работава. Сега да не вратат на работа и да ни го исплатат долгот. Сега личноста што ја споменува и ја експлоатираа цело време, се повлече. Повелете, решете го проблемот. Исплатете не и вратете не на работа. А што ако не ви исплатат? Продолжуваме понатаму со протестите. Град Скопје утре ќе објави јавен повик за линиите 20 и 22, но возачите велат дека одлучиле да не се пријават. Додаваат дека просечно долгот изнесува по 6000 евра за секој од нив за последните месеци. Инаку веќе 4 дена поред главните раскрсници во главниот град беа блокирани, што предизвика голем хаос и нетрпение кај учесниците во сообраќајот.